Преку едукативна работилница до поттикнување на здрави хигиенски навики кај најмладите. Црвен крст во соработка со градинките денес практично им покажа на дечињата како да се грижат за своето здравје. Заедно со на дечињата и покажавме како треба правилно да ги мијат своите рачиња, како треба правилно да ги мијат своите запчиња и своето лице. На крај на целата активност добија како поклон од нас паста за заби, четка за заби и сапунче со кое може да си ги мијат рачиња. Воедно дечињата споделија што научија. Денеска учевме за хигиената, како да ги миеме забите и раците. Старичките од Црвениот крст ни покажаа како да ја одржуваме хигиената. Ни поклонија паста, четка и сапун. Покрај одбележување на неделата на хигиенизација, Црвен крст Штип ќе одбележи и неделата на солидарноста. По тој повод ќе бидат поставени пунктови на Малиот плоштад за донација на храна и облека.